Да се реши рекурентната релација АН еднакво на минус 3 АН минус 1, минус 3 АН минус 2, минус АН минус 3 за Н поголемо на 3 со овие почетни услови. Тука ќе ја препишам рекурентната релација на прво. АН е минус 3 АН минус 1 минус 3 по АН минус 2 минус АН минус. Колкав ќе биде степенот на карактеристичната равенка за оваа рекурентна релација? Н минус најнискиот индекс од овој. Тоа е 3. Речиме хомогена линеарна рекурентна релација. Тоа го забележиме, вака решаваме. Ова се врзува со R, каде што степенот е највисокиот, односно на трета имаме минус 3 тука. Сега степенот на R го добивам како 3, 3, 3 минус ова пречи тука. 3 минус 1 е 2. Има минус 3 по R на степен 3 минус ова 2. Тоа е 1 и имам тука минус 1 по R. Степенот го добивам како ова од 3, ќе го земам 3, тоа е нулта. Тоа е R на трета, сега директно ќе земам 3 по R на квадрат, ќе префрлам од оваа страна. Плус 3 R на квадрат R плус R на нулта е, извинете, 1 и ова е еднакво на нула. Дали ја забележувате тука формулата за биномна трета? За развој на биномна трета. Да. Колеги, ова е R плус 1 на трета. Еднакво на нула. Потсетете се колку е А плус B на трета. А на трета плус 3 А на квадрат B плус 3 АБ на квадрат плус. Овде А е R, B е 1. Кога R плус 1 на трета е нула? Па кога R е минус 1. Овде имаме корен R1 еднаков на минус 1 и овој корен е со кратност 3. Општото решение е еднакво на АН. Тука колку коефициенти треба да има пред овој корен R1 на N, R1 минус 1, бидејќи кратноста 3, треба да има три коефициенти. Алфа 1, 0 по N на нулта плус алфа 1, 1 по N на прва плус алфа 1, 2 по N на квадрат. Или, колеги, ова е еден коефициент, ова е друг, ова е трет коефициент. Може да си замените вие и со M1, M2 и M3 овие, но ако имате повеќе корени, подобро вие вака да работите. АН е еднакво на алфа 1, 0 плус алфа 1, 1 по N плус алфа 1, 2 N на квадрат. R1 е, рековме, минус 1, минус 1 на N-та, а N можам да го запишам како алфа 1, 0 по минус 1 на N-та, така, плус алфа 1, 1 по минус по N по минус 1 на N-та, ова по ова, плус алфа 1, 2 по N на квадрат по минус 1, минус 1 на N-та. Преостанува од почетните услови да ги определиме, а овој коефициент, овој и овој коефициент. Значи, да не ве бунат овие два индекси, тоа станува збор за еден коефициент. Едно бројче треба да добиете. А0 е 5. Што важи ова, што би важело за сите N, треба да важи и за А0, и за А1, и за А2, како и претходно што зборувавме. Заменувам наместо N нула. Имам алфа 1, 0, минус 1 на нулта плус алфа 1, 1 по N нула по минус 1 на нулта плус алфа 1, 2 по нула на квадрат е нула минус 1 на нулта. Што добив за прва равенка? Минус 1 на нулта е 1, по алфа 1 0 е само алфа 1 0. Ова по 0 е 0 и ова по 0 е 0, значи овие два се нули. А1 е еднакво на минус 9. Заменувам 1 за n. Имам алфа 1 0 минус 1 на прва, така? Степен 1 плус алфа 1, 1 по n, 1 плус, по минус 1 на прва, плус алфа 1, 2 по минус 1 на, по, извинете, 1 на квадрат по минус 1 на прва. Пак се добива 1. Минус 1 на прва е минус 1, алфа 1 0 имаме тука. Минус 1 на прва е минус 1, ќе имаме тука алфа 1. 1, 1, тука минус 1 на прва, пак е минус, и тука ќе добиеме минус 1 на квадрат. 1, па така ќе добиеме минус 1 по алфа 1. 2. И од третиот почетен услов, А2 е еднакво на 15, што можеме да добиеме? Алфа 1 0 по минус 1, индексот 2 плус алфа 1, 1 по 2 по минус 1 квадрат плус алфа 1, 2 по индексот 2 на квадрат по минус 1 на квадрат, што се добива минус 1 на квадрат 1, имаме алфа 1 0, минус 1 на квадрат е 1 по 2, 2 по алфа 1 и тоа тука имаме плус минус 1 на квадрат е 1 по 2 на квадрат 4, алфа 1, 1, 2. Каков систем добивме? Од ова добивме алфа 1 0 е еднакво на 5. Одма еден коефициент ние го знаеме. Имам минус алфа 1 0, минус алфа 1 1, минус алфа 1 2, еднакво на минус 9. И третата равенка е ова, алфа 1 0 плус 2 алфа 1 1 плус 4 алфа 1 2 е еднакво на, извинете, на 15. Преостанува да ги определите овие три коефициенти, алфа 1 0, алфа 1 1 и алфа 1 2, и да ги замените. Тука тоа ќе го направите за дома. Така ќе ја дорешите оваа задача.